Нема посериозни нарушувања на јавниот ред и мир, но имаме два инциденти. Инцидентот во Бутел, за кој што веќе информиравме, во основното училиште Пенко, и имаме инцидент во Горно Седларце, Тетовско, каде што граѓанин нападнал член на избирачкиот одбор. Причина за нападот е поранешна расправија меѓу нив, значи не поврзана со изборите, туку лична расправија. Случајот е расчистен, човекот е приведен во полициска станица и се работи на завршување на случајот. Протекоа информација дека имало на одредени места обид за бугарски воз. Дали имате некакви пријави во однос на ова? Значи, имаме пријави за злоупотреби на гласачкото право, но конкретно за бугарски воз до сега нема таква пријава. Јас ги повикувам граѓаните, доколку имаат било какви сознанија, веднаш да пријават во полициска станица и ние ќе постапиме. Она што е ново во последниот период, сакам да кажам дека има 6 приведени лица за фотографирање на гласачко ливче. Значи, тие се приведени во полициска станица и се работи на расчистување на случајот. Се појави информација дека во злокуќани алфите се активирале за да го спречат ромското население со цел да не гласа, значи дека за нив ќе биде поднесена кривична пријава. Дали имате ваква информација? Нема таква пријава, но доколку било кој има некакви сознанија за злоупотреба од страна на полициски службеник, ги повикувам веднаш да пријават во МВР, внатрешната контрола веднаш ќе реагира и ќе бидат санкционирани доколку било на кој начин се прекршени законите и правилата за работа во МВР. Така, помалку од 2 часа до затварањето на гласачките места, ќе ни кажете ли досега каде најмногу имаше активност полицијата? Според бројот на приведени, тоа е Скопје, бидејќи како што кажав има 6 приведени за гласање, за снимање на гласачкото ливче, од кои 4 се во Скопје, 2 се во Охрид. А покрај тоа имаме уште 2 приведувања за гласање во име на друг. Значи маж гласал во име на сопругата или маж гласал во име на мајката. Едниот случај е во Мирковци, Скопско, другиот е во Кавадарци.